Ова е веќе трета година како ги отвораме Кока-Кола активните зони, а вие сте сведоци дека години наназад работевме и на Кока-Кола фудбалскиот куп и воедно ги дониравме паркиралиштата за велосипеди. Денеска го почнуваме третиот циклус и го отвараме 11-тото Кока-Кола активна зона. Посебно задоволство ми е што сме тука во Чаир и голема благодарност до градоначалникот за оваа прекрасна локација. Се надевам и упатувам апел да оваа Кока-Кола активна зона стане место за интеграција, дружење и инклузија. Имајќи ја во предвид важноста на спортот во нашиот општествен живот, државните институции и тие од приватниот сектор, потребно е да се ангажираат многу повеќе во насока на зајакнување на физичката еманципација преку создавање на поволни услови за реализација на спортско-рекреативни активности. Токму заради ова сме собрани во населбата Топанско поле за да ги пуштиме во употреба новите фитнес справи. Едно вакво спортско-рекреативно катче е повеќе од добродојдено во општина Чаир и благодарен сум на Пивара Скопје и компанијата Кока-Кола, кои со задоволство го прифатија нашето барање за инсталација на зоната и во нашата општина.